Македонија располага со околу 25.000 хектари под лозови насади. Овој огромен производен и извозен потенцијал секоја година се повеќе е на удар на климатските промени. За да се заштити од негативните влијанија кои го намалуваат приносот и квалитетот, треба да се применуваат адаптивни мерки. Мерките се особено значени за трпезните сорти грозије кои ги има на 7500 хектари, од кои се добиваат 50 до 70.000 тони трпезно грозије секоја година, наменето за домашниот, но и за извозниот пазар, доста барано заради вкусот и аромите добиени од поволностите на климатското поднебје. Но токму климатското поднебие на удар на глобалното затоплување како последица на зголемениот ниво на така наречени стакленички гасови во атмосферата, последниве децении се менува и затоа мора да се применуваат адаптивни мерки за да се задржи нивото на производството по обем и по квалитет. Климатските промени со изразити летни суши и горештини, со неправилен распоред на врнежите и со зачестената појава на изгореници по плодовите, стануваат се почеста закана за лозарското производство. Мерки кои ги препорачуваат експертите за заштита од негативното влијание на климатските промени се специфичната резидба на така наречениот Т-систем на одгледување, мулчирањето на окроените прачки од лозниците, поставувањето заштитни мрежи за засенчување и нанесувањето калциум карбонат во периодот на летните горештини. Примената на мерките започнува уште во зимата, со почетокот на резидбата на лозијата. Кроењето е задолжителна мерка кај лозијето со која се регулира родот и исцрпеноста на плантажата, а со најновиот начин на распоредување на родните гранки може да се обезбеди и заштита од УВ зрачењето. Трпезните сорти како најпогодени од сончевите изгореници треба да се одгледуваат на така наречени Т-системи или уште познати како Y-системи. Главната функција на овој систем е да се постават родните ластери под агол од 45 степени и лисната маса да прави сенка под која без изгореници ќе растат гроздовите. При овој систем на резидба се оставаат два кондира за замена и два лака, односно два родни ластери кои што нели се ќе го дадат планираниот рот, односно принос. Се избираат нормално добро поставени, позиционирани ластери. Замената секогаш треба да биде нели во пониско поставена во основата на самата лоза, додека пак лакот треба да биде нели малце повисоко поставен. Во случајот оставаме 10 до 12 родни овца, односно лакот треба да има 10 до 12 родни овца. Колку родни папки, односно овца треба да оставите на родните ластери зависи од сортата на грозијето. Кардиналот се кроји на кратки лакови до 6 окца. Кај сортите Мускат Хамбург и Рибиер на лаковите се оставаа до 8 окца, а кај сортите Викторија, Афусали, Палиери и Италија на лаковите се оставаа до 10 окца. Кај сите сорти, на кондирите за замена се оставаат по 2 родни папки. Родните ластари по кроењето веднаш се врзуваат и тоа во спротивна насока еден спроти друг, што погледнато од озгора изгледа вака. Кај трпезното грозје, значи, недозволиво е појава на минимални, значи, оштетувања на самиот гроз, но нормално нели тоа ја намалува цената, односно и го преполовува финалниот производ, нели, кој треба да биде од прва класа. При резидбата треба да се внимава, ножиците за кроење да бидат добро наострени, да нема кинење и поголеми оштетувања, како и резот да биде под косина за да не се задржува вода на отворената рана по резидбата. Главната карактеристика на системот е аголот од 45 степени на самата конструкција, односно аголот на родните ластари е под 45 степени. Тоа овозможува едно природно засенчување, значи, со
засенчување од страна на листовите на самите гроздови. Гроздовите се во основа на, на лозата, додека под тој агол од 45 степени поставена е таа листна маса и прави природно засенчување и заштита од негативното влијание на сончевите зраци, односно на ултравиолетовото зрачење. Ако не се преземат мерки за засенчување, негативното влијание на климатските промени ќе предизвика скратување на фазите на развој, што директно ќе се одрази врз квалитетот на крајниот производ, а исто така, поради жештините, сите сорти, иако со различни термини на зреење, наеднаш забрзано ќе созреат и ќе стасуваат истовремено, и за берба, и за на пазар, што е негативно од аспект на квалитетот, но и од економски аспект. Кројењето е само почетокот на работите на лозовите плантажи. По резидбата на земја остануваат окроените прачки. Најновите испитувања потврдуваат дека подобро е прачките со помош на мулчерица да се иситнат, наместо како досега што се извлекуваа и се палеа покрај нивите. Со примена на мулчерицата, освен што се избегнуваат оштетувањата на лозата, се забрзува и работниот процес. По кроењето може веднаш да се врзуваат родните ластари, па дури потоа, кога ќе има време лозарот, дополнително да ги измулчира гранките. Некои посебни параметри од страна на тракторот и агрегатите не се потребни, затоа што обичен трактор од 40 на коња сосема солидно и успешно ја завршува работата. При работата, мулчерицата има преносен систем кој овозможува неколкукратно да се зголеми брзината на ротирачките ножеви, кои ги дробат скроените лозови прачки на ситни делови. Ефикасноста е многу поголема ако насадот е затревен и израмнет. Со примената на мулчирањето се враќа назад во почвата дел од минералната материја која ја црпела лозницата во текот на вегетацијата и така, обогатен почвениот слој со хранливи материи, помага и за поголема водозадржливост. Во текот на вегетацијата, важни мерки кои придонесуваат за адаптацијата се и правилното и навремено наводнување, кое може да се регулира наедноставно со примена на тензиометрите. Тоа се пластични цевки кои се поставуваат со сврдел на определената длабочина покрај кореновиот систем. Се работи за вака пластична цевка на која е инсталиран манометар со кој и керамички врв на долниот дел кој што треба да биде инсталиран практично во почвата се поставува на длабочина од 20 сантиметри како почетно овај како почетна длабочина кога треба да покаже кога да се започне за заливање и една уште еден тензиометар, значи практично кој се поставува на длабочина од 60, 80 или 100 сантиметри, зависи од културата повторно, кој ќе покаже кога да се прекине со заливање. Во летните горештини, секоја капка вода е драгоцена за растенијата. Намалувањето на испарувањето ќе се постигне со поставување на УВ заштитните мрежи, кои се истите мрежи кои штитат од град. Во последно време, ваквите мрежи имаат повеќе наменска функција, и засенчувањето станува се позначајна мерка со која, освен намалено испарување и избегнување на шоковите на растенијата од прекумерните жештини, се избегнува и појавата на изгореници по гроздовите, се добива воедначено зреење и обоеност, со што на крајот, од насадот ќе се зголеми процентот на гроздови од прва класа, кои постигнуваат и повисоки цени. Покрај засенчувањето, една од поновите методи на заштита од изгореници е со нанесување калциум карбонат на самите гроздови. Тоа е природен минерал кој воопшто не е штетен. Лесен е за нанесување со атомизирот во доза од 20 литри за секој хектар. Калциум карбонатот е високо рефлективен минерал, кој што со употреба него, значи со аплицирање на виновата лоза, кај трпезните сорти, врши заштита од соларниот стрес. При аплицирањето се формира еден екран кој што едноставно ги одбива штетните сончеви зрачи, односно ултравиолетовото зрачење и инфрацрвеното зрачење. Едноставно се формираат микроскопски ситни значи призми, милиони такви призми, односно огледала кои што вршат рефлексија на сончевите штетни зраци. Штом ке се нанесе, испрсканите делови на гроздот ке побелат.
Калциум карбонатот може да се меша со сите препарати за да не се прска посебно, но при појава на дожд се измива, што од друга страна е добро, бидејќи нема да има остатоци на гроздот по бербата. Значи има повеќе наменска функција, повеќе кратна функција употребата на калциум карбонатот. Главно е, значи, штити од изгореници на гроздовите, исто така и на листот. Значи ги превенира тие штети од штетното сончево зрачење. Кај обојните сорти придонесува за подобро обојување, исто така поголема транспортабилност, значи дава можност за поголемо чување во понатаму. Употребата на калциум карбонатот треба да биде превентивна, штом температурите надминуваат 30 целзиусови степени. Се прска по потреба и по неколку пати ако има измивање, а може да се почне уште од фазата на зрно грашок. Не пречи при фотосинтетската активност, значи се работи за потполно природен препарат, или се работи за природен минерал. Кај обојните сорти, значи, врши дополнително, значи, придонесува за обојување, подобро обојување на самото грозје. Сето тоа доведува до зголемен квалитет, односно до зголемен принос. Од извршените мерења на температурата на гроздот се гледа дека кај третираните со калциум карбонат, температурата на површината на зрното изнесува 32 целзиусови степени, а температурата на нетретираните гроздови е за 5 степени повисока. Сепак ова е новина, значи, за наши услови. Се надеваме дека после сите овие обуки, наредни обуки што ќе ги имаме, дека се помасовно ќе се применуваат овие мерки, бидејќи климатските промени факт е дека се случуваат и војдина ќе се случуваат и необходно е адаптирање на земјоделството кон сите овие промени. Со примената на адаптивните мерки кај трпезните сорти грозија, крајната цел е и во вакви климатски услови да се задржи квалитетот на крајниот производ, а со тоа и рентабилноста на лозовиот насад. Како адаптивни мерки во лозарството, експертите ги посочуваат специфичниот начин на резидба на така наречениот Т-систем на одгледување, поставувањето на УВ заштитни мрежи со кои ќе се засенчи и заштити насадот од сончевите изгореници, а истовремено и ќе се разлади насадот и ќе се избегнат температурните шокови за лозата, а со примената на природниот минерал калциум карбонат, ќе се нанесе слој на самиот грозд кој ќе делува како екран, кој ги одбива сончевите зраци, воедно помагајќи при обојувањето и зголемувањето на транспортабилноста на трпезното гроздје. Сиве овие адаптивни мерки се клучна помош во приспособувањето кон климатските промени.